Ние имаме едно сетило што се вика снајди се. Е, со тоа снајди се, понатаму во животот сѐ си бркаме. Ти отколку пред да се родиш, замисли, уште си во стомакот на мајка ти, да излегуваш, надвор татко ти чека со 100 евра да ја потплати сестрата дека успеала да ти го одврти, почната врвца да ти одврти, што ти била околу вратот. Значи, во моментот од кога ќе се родиш, ти си научен лека полека понатаму со таа така наречена корупција. Па не е корупција, бе, човече, полека среди ваму, среди таму. Еве, да се запишеш на училиште. Не ти треба за кај која наставничка сакаш? Па нормално таму треба еден ручек да даеш. Па треба да почастиш малку, па корупција го вика. Па не е корупција, си завршил работа, бе, човече. Понатаму исто возачка. Ти мислиш возачка така се зема? Ајде, седи, возачка од нигде никаде, ги знаел знаците, знаел да вози. Малку е тоа, бе. Чекај малку. Треба да частиш таму екипата што ти е собрана во колата, што те вози, така наречена комисија, еден ручек, едно виски, едно друго, ќе потфрлиш некој динар, ќе се снајдиш. Види, корупција го викане. Што корупција, бе, да му даеш на доктор 200 евра да те фати преку ред? Чекале 100 луѓе, ти тајно ќе го направиш, нема пред сите. Ти прави услуга човекот. Има 20 души пред тебе, преку ред ќе те опериса. И тоа за колку? За 200 евра. Ништо пари. Ајде сега вака, драги мои. Дај да ја свртиме сега теоријата. Ајде нека дојде овде, на пример, во Македонија да живее швајцарец и да се снајди. Па нема да се снајди.